Почитувани, денес советниците на ВМРО-ДПМНЕ во општина Чаир и дел од советниците на град Скопје присуствуваат на собирот на жителите во Чаир со цел потсетување на централните и градските власти дека Чаирчани се заборавени од нивна страна. Граѓаните на општина Чаир скоро 3 години чекаат да дојде животот од ветените мерки на централната власт и 2 години од мерките на градоначалникот на град Скопје Петре Шилегов. Мандатите полека им истекуваат, а животот на граѓаните во Чаир не само што не е подобен, туку истиот е полош и потежок од претходно. Кога им беа потребни гласовите на овие граѓани, денешните функционери од централните и градските власти беа секојдневно присутни со најразлични ветувања за жителите на оваа општина. Оттука беа избрани и именувани на одредени позиции и повеќе не ги посетија овие граѓани, ниту ги реализираа нивните предизборни ветувања. Иако во програмите на претходните избори има ветено капитални проекти за оваа општина, досега не е реализирано ниту едно од овие следни ветувања: пробивање на булеварот Словенија, зелен коридор на реката Серава, ново сообраќајно решение на Јаа Паша, монтажни паркинзи на Чаирчанка и Џон Кенеди, спуштена раскрсница кај Мавровка, реконструкција, реновирање и опремување на поликлиника Чаир и изградба на старски дом. СДСМ и Шилегов веќе неколку години ги манипулираат граѓаните на Чаир. Се служат со најразлични лаги и невистини за реалната состојба со која се соочуваме сите ние како граѓани. Она што единствено го направија во овие изминати години се уцените кон неистомислениците, преместување на работните места и неработа. Нивната неспособност и неработа доведе до тој степен што започнатите и оставените проекти од претходната власт на ВМРО-ДПМНЕ не се способни да ги дореализираат. Почитувани Чаирчани, политиката на СДСМ и Петар Шилегов со нивните манипулации, лаги и рекет е веќе видена. Нивната политика е поразена, а народот го виде вистинското лице на овие луѓе. Веќе е време да престанат овие манипулации со граѓаните на Чаир. Чаир секогаш бил една од најубавите општини во Република Македонија, каде што повеќе етнички заедници живеат во една заедничка хармонија и заеднички сме се соочувале, сме се бореле за нашите права и потреби. Како советници на ВМРО-ДПМНЕ во Чаир, веќе започнавме активности со посета на населените места во нашата општина и разговараме со граѓаните за нивните проблеми и потреби. Ќе продолжиме и во иднина континуирано да се среќаваме со жителите и постојано да бидеме присутни за да ги слушнеме нивните потреби и да помогнеме во нивното решавање. ВМРО-ДПМНЕ секогаш имала и има капацитет квалитетно да ги оствари ветените проекти од нашата програма. И уште сега може да ветиме дека ќе продолжиме со проширување и реконструкција на нашите сообраќајници, изградба на катни гаражи, паркови, фудбалски игралишта, изградба на нови капацитети во детските градинки, основните училишта, мерки за заштита од загадување и уште многу други проекти кои ќе допринесат за подобра средина во нашата општина. Може да ветиме само едно, а тоа е дека сите ќе се вложиме максимално и посветено за обнова на Чаир. Благодариме.